Значи, денеска сме на 8 септември, една од најбитните јавноздравствени институции во секундарното здравство, која што нуди здравствени услуги не само за граѓаните од Скопје, туку за граѓаните и пациентите од цела Македонија. Тука сме денеска сведоци на инфраструктура која што е по стандарди, по светски стандарди, која што за жал до вчера беше реално само тогаш кога сме надвор од државата и кога гледаме дека институциите функционираат по стандарди. За нас како влада и како Министерство за здравство, ова не е само реконструкција на зидови, туку ова е реконструкција на начинот како ние ги планираме и креираме политики во здравството. Политиките во здравството се планираат веќе и не се ад хок политики кои што само превенираат. И тоа е веќе начин на кој што ни дава резултати. Од стратегиите кои што ги имавме на хартија веќе почнуваме да ги гледаме реално проектите реализирани во здравствениот систем. Знаете дека еден од столбовите во здравствениот систем ни е инфраструктурата и таа инфраструктура денеска гледаме дека навистина е по стандарди. За жал, до вчера здравството функционираше по навика, веќе здравството нема да функционира по навика, туку по стандарди и еден од начините и приоритетите за да имаме стандарди е инфраструктурата, но тука не застануваме, ќе продолжиме исто така да креираме стандарди и во секојдневната работа на секој доктор, секоја медицинска сестра. Уште еднаш благодарам многу до целиот конзорциум во кој што работеше во оваа инфраструктура и навистина е чест да имаме ваков здравствен систем и вакви операциони сали кои што ги исполнуваат сите светски стандарди. Благодарам.